Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, година и половина Скопје е нефункционален град, нема реализација на ниту еден важен проект, а најодговорни за таквиот хаос се Даниела Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ. Нема нов еколошки превоз, нема нови автобуси, нема ни довршување на наследените и веќе започнати проекти, како реконструкцијата на Универзална сала, улица Есенинова, изградба на клучката кај Момин поток, мостот на булевар Асном. Јавните претпријатија се во хаос, градскиот превоз е нефункционален, Скопје со ВМРО-ДПМНЕ е буквално заглавено, стагнира наместо да се развива. Во вакви услови, наместо проекти и решенија, ВМРО-ДПМНЕ и Арсовска се фатија за споменици. Наместо да обезбеди услови за подобар живот на скопјани, ВМРО-ДПМНЕ и Арсовска сакаат да го вратат споменикот на ќосето, кој во времето на режимот противправно беше поставен во центарот на Скопје. Шпицниот градоначалник Мицковски вчера ја поддржа Арсовска во оваа намера. Раце во медот и споменици, тоа се случува секогаш кога ВМРО-ДПМНЕ е локална власт во Скопје. За ова ли Мицковски бараше поддршка за Арсовска и ги убедуваше да гласаат за неа? ВМРО-ДПМНЕ е партија која не се поместила ниту милиметар од режимската матрица, ни пак во однос кон општините, кон градот Скопје. Неработење, кавги за тендери и провизии, партизација на градот и создавање хаос. Една и пол година градска власт на Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ е една и пол година стагнација на главниот град. Ви благодарам и повелете со прашање.